Спонзор на оваа репортажа е туроператорот ДМЦ Balkan Travel and Events. Патување низ соништата од Барселона до Малта. Замислете да ги споите шармот на Шпанија, планинската идила на Андора, елеганцијата на Франција, античкиот сјај на Италија и медитеранскиот бисер Малта во едно незаборавно патување. Токму таква беше нашата неодамнешна авантура, вистинска европска одисеја, во која ги видовме неверојатните контрасти и убавини на стариот континент. Од снегот на планините во Андора до кратерите на вулканот Етна и од елитните Кан и Монако до мафијашката Калабрија и најразличните забави која ги нуди ноќта на Малта. Од Барселона до француската ривиера. Нашето патување започна во Барселона, градот чии символи ги проектира архитектот Антони Гауди со неговата жива атмосфера, прекрасна архитектура и неисцрпна енергија. Секоја посета на Барселона почнува од катедралата Саграда Фамилија, чија градба трае веќе 144 години, како и магијата на парк Гуел, кој ги воодушевува посетителите. Во близина на Барселона е и познатото летно одморалиште Лорет де Мар. Тоа е помал град кој има прекрасна плажа и шеталиште преполно со ресторани. Во еден од нив направивме пауза за ручек, каде готвачот правеше атракција од готвењето морски плодови пред гостите. Од Барселона нашата рута не одведе на североисток, кон планинското кралство Андора. Ова микродржава во Пиринеите не пречека со освежувачки чист воздух, спектакуларни планински пейсажи и спокојна атмосфера која е вистински спас од градската врева. Возењето низ планинските патишта беше вистинско уживање. Андора е спокојно место на надморска височина која на некои делови надминува и 3000 метри, а во јуни снегот можеше да се види на некои од околните планини. Од Андора се упативме кон Франција, возејќи до елегантниот медитерански град Монпелје. Градот плени со својата историска архитектура и жив студентски дух. Плоштадот е посебно убав и го краси оваа раскошна фонтана, а целиот стар дел на градот е изграден во барок. Следниот ден продолживме кон Нимс, град кој не воодушеви со својата зелена убавина. Неговите фасцинантни дрвореди фрлаат длабоки сенки над улиците, создавајќи пријатна атмосфера за прошетка, а централниот плоштад го краси овој римски храм посветен на богот на младоста. Следен град на нашата рута беше најголемото француско пристаниште Марсеј. Милионски град во кој се меша традиционалното и новото. Градот го красат повеќе катедрали, широки плоштади и деловен центар. Во Марсеј поминавме едно попладне, прошетавме низ неговиот стар дел, каде се уште се чувствува духот на старата Франција и нејзината култура. Понатаму, патот не водише кон гламурозната француска ривиера. Пристигнавме во Кан, символот на филмскиот сјај, каде ја поминавме ноќта впивајќи го луксузниот амбиент. Шеталиштето во Кан е секогаш живо, а на кејот се распослани бројни ресторани. Градот нуди секаква забава, пред се во ноќните клубови на плажите, каде се останува до следното изгреј сонце. Следниот ден продолживме кон Ница, каде уживавме во долга прошетка по познатото шеталиште Англиска променада, впивајќи го погледот на сините води на Медитеранот. Ова шеталиште, место клупи, има столови кои граѓаните ги користат и ги поставуваат како нив им одговара.
На шеталештото дури е поставен и споменик во форма на стол. Ница има прекрасен плоштад, украсен со римски статуи. Нашето патување по француската ривиера не би било комплетно без посетата на микродржавата Монако. Кога се влегува во оваа држава, границата помеѓу Франција и Монако е токму овде, на овој кружен тек. Монако е држава каде живеат европски милиардери. Пристаништето е полно со јахти вредни милиони евра, а туристите имат и прилика да пешачат по асфалтот на легендарната Формула 1 патека. Потоа го разгледавме светски познатото Монте Карло, восхитувајќи се на неговата елеганција и светски прославеното казино. Италијанска бајка од Пиза до Амалфи и Сицилија. Од блесокот на Монако се упативме кон Италија. Прва станица беше градот Пиза, каде што секако не можевме да ја пропуштиме можноста да видиме славната крива кула, пред која токму вака се фотографираат илјадници туристи секој ден. Ноќта ја поминавме шетајќи низ тесните улички на овој стар град, чувствувајќи ја неговата богата историја. Патувањето продолжи кон вечниот град Рим. Разгледувањето на неговите знаменитости, Колосеумот, Римскиот форум, Фонтаната ди Треви, беше вистинско патување низ времето, потопувајќи не во славата на Римската империја. Во Рим влеговме и во најмалата држава на светот Ватикан, каде верници од целиот свет во редови стојат да влезат и да се помолат во катедралата Свети Петар. Од Рим продолживме со возење кон волшебниот брег на Амалфи. Овде уживавме во крстарење по живописниот брег, воодушевувајќи се на живописниот брег накитен со прекрасни села. Врв на оваа етапа беше посетата на светско познатото Позитано. Ручавме во легендарниот ресторан Чез Блек, во превод на црно, кој работи од 1949 година. Овде гости биле холивудски и европски звезди, политичари и други светски личности, а нивните фотографии стојат на ѕидовите. Вкусот на свежата морска храна, амбиентот и приказната на местото беа незаборавни. Од Амалфи, нашиот пат не одведе кон југот на Италија, во регионот Калабрија. Овде ги откривме најубавите плажи на целата наша рута, со кристално чиста теркизна вода и мирни заливи. Ја посетивме и прекрасната Тропеа, град сместен на карпи, кој плени со својата архитектура и магична плажа. Следниот ден, нашето патување продолжи кон најголемиот остров во Медитеранот, Сицилија. Се сместивме во Катанија, живописен град во поднежјето на вулканот Етна. Откако го разгледавме градот, се упативме кон величенствената Етна, која изгледа навистина величенствено. Искачувањето по падините на активен вулкан беше авантура сама по себе, со погледи кои го одземаат здивот и сведоштво за моќта на природата. Завршница на Малта и враќање дома. Од Сицилија со траект заминавме кон последната дестинација на нашето патување – островската држава Малта. Овој мал, но историски богат остров не воодушеви со својата уникатна мешавина од култури и прекрасни пејсажи. Го посетивме воениот музеј, добивајќи увид во богатата историја на островот. Ја разгледавме импозантната престолнина Валета со незините барокни градби и тесни улички. Вечерта ја поминавме уживајќи во живиот ноќен живот во Сент Џулиен.
По 14 дена патување и поминати над 5000 километри, исполнети со незаборавни искуства, културни откритија, кулинарски уживања и безброј авантури, со авион се упативме назад кон Македонија, со срца полни со спомени и фотографии кои ќе ги раскажуваат овие приказни со години. Ова патување беше потсетник дека Европа нуди бесконечни можности за истражување, а секој пат кога мислите дека сте виделе се, таа ве изненадува со нови, неочекувани богатства.